Турската полиција со водни топови ја растера толпата на плоштадот Таксим во Истанбул, каде што активисти се собраа за да ја одбележат годишната ги парада на гордоста. Уапсени се најмалку 7 мина, а силите на редот ги разбркале другите во околните улички кои биле затворени за сообраќај. Меѓу учесниците биле германскиот парламентарец Волкер Бек и двајца членови на неговата делегација кои се меѓу уапсените. Не знам зошто бе уапсени две лица од нашата делегација, двајца млади германци. Не направија ништо различно од другите, само стоја по турското небо. Парадата на гордоста се одржува во Истанбул секоја година од 2003-та, со исклучок на лани кога беше откажана. Гувернерот на градот го забрани маршот поради загриженост за јавниот ред. Безбедноста во градот е на високо ниво по серијата бомбашки напади во изминатите месеци за кои се обвинуваат Исламска држава и курдските милитанти. ЛГБТ маршот, кој е наше уставно право и се одржува секоја година, беше забрен поради некаков изговор како самоубиствени бомбашки напади и терористички организации. Се собравме група по група на улиците. Полицијата интервенираше и не избрка. Освен милитантите, и ултранационалистичка турска група се закани против одржувањето на гей парадата, нарекувајќи ја неморална.